Еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан заедно со тројцата европратеници Иво Вајгл, Едвард Кукан и Кнут Флекенштајн во вторник ќе пристигнат во Македонија со цел да направат уште еден обид за договор за излез од политичката криза во која земјата е долг период. Ова денеска го потврди портпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчич, истакнувајќи дека Хан и тројката европратеници што и досега посредуваа во преговорите на македонските политички партии, освен со лидерите на партиите. Во Скопје ќе се сретнат и со председателот Ѓорѓе Иванов во нов обид да го убедат шефот на македонската држава да го додели мандатот на председателот на СДСМ Зоран Заев. Therefore, I can indeed confirm that Commissioner Hahn is traveling to Skopje on Tuesday next week, which is 21st of March, together with three MEPs that you know very well, Fleckenstein, Kukan and Weigel. They will together meet representatives of all parliamentary parties as well as President Ivanov, and they will, as reiterate the EU's firm line to respect the outcome of the elections and allow democratic processes to proceed and to rapidly form a reform-oriented government which will continue the implementation of the Persian Agreement. На прашањето дали е можно да се очекуваат посеопфатни преговори на Хан и македонските политички лидери што може да доведат до некој нов, можеби трет пржински договор со кој би се направил обид за намалување на тензиите во Македонија и уште еден обид за излез од политичката криза, гласноговорничката на Европската комисија со одговор. Како што веќе реков, ние веруваме дека меѓу работите што треба да се случат е договорот од пржина да биде имплементиран, децидна е Коцијанчич. Еврокомесарот и тројцата европратеници во минатото неколку пати посредуваа за надминување на политичката криза во Македонија, што како исход го имаше двофазниот договор од пржина. А сега шпекулациите се дека Хан доаѓа за да изврши притисок врз председателот Ѓорѓе Иванов да му го даде на лидерот на СДСМ Зоран Заев мандатот за формирање на нова влада.